Во првиот надпревар од 13-тото коло во првата македонска фудбалска лига, работнички на арената Филип II немаше никакви проблеми против енергијата Милано и го совлада со убедливи 5:1. Бедемот на Кумановчани пред својот гол успеа да издржи само половина час. Во 31-та минута Душан Савиќ погоди за 1:0 и ја најави убедливата победа на домашните фудбалери. 10 минути подоцна, Савиќ центрираше, а Корпулетни бразилец Марсио погоди со глава за 2:0. Третиот гол романтичарите го постигнаа во второто полувреме, поточно во 56-та минута преку Боби Божиновски, по корнерот што го изведе за Карлос Филјо. По точно еден час игра и младиот напаѓач на работнички Филип Петковски се запиша во листата на стрелците. Последниот гол за домашниот тим на овој надпревар беше дело на Ван Дейк, кој лукаво ја искористи несигурноста на гостинската одбрана. На 4 минути до крајот на надпреварот, гостите успеа да го намалат резултатот преку Лимани. Ова беше само четврти сезонски поголот за Кумановскиот тим. И пред почетокот на надпреварот можеше да се предвиди победникот. Единствената дилема беше со колкава разлика работнички ке триумфира против последно пласираниот тим во лигата.